Makedonski medija servis. Realni medijumi za realne luge. mms.mk. Na linija imame Elizabeta Josifovska. Dobar den, obvinitelka, zamenik na glavniot specijalen javen obvinitel. Kad se Janeva. Dvajca zamenici, znači Lenče Ristovska i Vijesta. Kako ste, dobri ste? Dobro, dobro. I sledim isključuvanjata. Nekako mnogo prostora ostavite, mnogo molčevte posle ta preskonferencija po stavkata na Janeva, ve nemaše nikad. Včera, zavčera počnavte posle objavljanjata novije novi snimki. Mislite kako tim na specijalni javni... Vojavnosta, da. Pa znajete kako, ovaj period na godišnji odmori, koga telo dobinitelite ne ligi koristata, denovito godišnji odmor, ние во принцип не сме затворени за јавноста, излегуваме секогаш кога имаме нели да соопштиме нешто ново. Нашиот став како тим на обвинители го соопштивме веднаш по исклучувањата на 15 јули, чинам дека беше на 16 јули, одржавме една кратка, не беше пресконференција, него кратка изјава дадовме во името на тимот на обвинители, тражители и вработени во специјалното обвинителство. И се понатаму што правиме, правиме само со цел да не наштетиме нели на постапката која ја води другото обвинителство, надлежниот обвинител, мислам во однос на постапката за случајот рекета. Вака да ја прашам, се плашите дека може би наредни снимки може ке се објават, дека може и вашето име ке биде споменето во некој контекст или вие не сте врзани за овие предмет? Јас не знам чие име се може да биде спомнато во тие снимки. Нели тоа се снимки кои се уште не го знаеме ни изворот, на тоа прашање ќе треба да даде одговор на надлежниот обвинител и кој се си зел за право да спомнува одредени имиња, тоа навистина не можам да кажам. Ај прашам, се добива впечаток како сите да се обидувате да направите отклон од Катица Јанева. Изјавите на вашата колешка Стефановска, па и таа прва пресконференција, вашата изјава вчера, сите како да се оградувате или сакате да ги прецизирате работите само? Не е точно дека ние сме насочени едни спрема други. Меѓутоа, основната поента на нашето искажување беше дека специјалното јавно обвинителство е институција која што и понатаму продолжува да функционира. Нели таа е под раководство на специјалниот јавен обвинител, кој има една одложена оставка, но институцијата продолжува да функционира. И тоа беше основната поента на нашето искажување, бидејќи не треба да заборавиме дека веќе од понеделник започнуваат судските постапки, имаме пред нас многу сериозни предмети во кои што нели судењата се во тек и тоа е тоа. Немаме намера да се оградуваме, ниту па потреба да се оградуваме од било кого. Секој на крајот на криштата е одговорен за своите постапки. Сака да кажеш дека не случајно сега е офанзивата со овие снимки заради тоа што од понеделник интензивно ќе почнат судењата за Титаник, за... Навистина не би сакала да спекулирам која е позадината на сета, како што ја рековте, ова офанзива. Меѓутоа мораме, ќе повторам, да имаме во предвид дека ние сме институција, ние сме обвинители кои согласни законот за специјалното обвинителство, имаме овластување да ги застапуваме поднесените обвиненија и тоа ќе го правиме во наредниот период. Веќе од понеделник, како што мислам предходно испоменав, еден дел од обвинителите се враќаат на работа и продолжуваме со подготовка на судењата, но и со сите останати редовни активности. Господи Осиповска, која последен пат комунициравте, сте се виделе со Јанева? Разговаравте на оваа тема? На која тема, ве молам? За рекет, за аферата. Јас комуницирам со обвинителката Јанева во рамките на се она што е поврзано со редовното и нормалното функционирање на специјалното јавно обвинителство како нејзин заменик, или како што ја заменувам вообичаено во случај на нејзино отсутство. Дали после враќањето од боледување се видовте со неа? Не. После враќањето од боледување? Да. Да, имав средба. Имав средба со обвинителката. Чисто така... Тоа е вообичаено кога нели
се доаѓат на работа и треба да се видат обвинителите меѓу себе. И не кажавте ништо за еве некоја стратегија што направите, како направите за рекет сега што може тоа лошо да донесе? Предметот рекет не бил тема на нашите разговори. Вака сега за отклонувањето. Вчера имаше ваша изјава, тоа јас би го кажал повеќе како прецизирање. Кој подпишува и како подпишува, кој смее да подпишува, кој дава налози во врска со враќањето на пасошот на Камчев? Тоа е регулирано со годишниот распоред за работа и според тој распоред кој во моментот е во сила, определени се двајца обвинители кои во случај на отсутство или спреченост на специјалниот јавен обвинител ги подпишуваат актите кои излегуваат од ова обвинителство, а се со цел на негово непречено функционирање. Тоа, како што кажам, согласно важечкиот распоред, годишен распоред за работа, сме јас и колешката Ленче Ристовска. Добро. Во однос на мислењето за враќањето на во однос на мислењето за издавање на времена патна исправа за Јордан Камчев, да, јас го подпишав тоа мислење, бидејќи специјалната јавна обвинителка во тој момент беше отсутна и нормално, согласно внатрешно поставените процедури, знаев дека таа е информирана, бидејќи нели тоа мислење беше донесено кај мене веќе изготвено по нејзин налог и го подпишав тоа. Вие не можете да се побуните, да се иземете, ако не се согласувате? Значи, вообичаено, во вакви ситуации, јас сум контактирала со предметните обвинители, кои ги, нели, ги водат одредените предмети. Во овој случај контактирав со колешката Стефанова, заклучив дека таа не е информирана, го дознав нејзиниот став дека не се согласува со, нели, да му се издаде времена патна на осомничениот Јордан Камчев. Потоа, повторно, нели, согласно внатрешните процедури се информирав, тоа беше став и одлука на специјалниот обвинител и во таков случај се согласен со колешката дека не е возможно да се постапи ништо друго, освен да се подпише тоа мислење, кое ќе повторам е мислење на специјалниот јавен обвинител. Јас во тој момент немав никакво сознание, немав никакво сомневање, впрочем тоа го немам ни во моментов сега, дека во позадината на таквото постапување постои нешто евентуално криминално. Така да не сум имала причина да се сомневам во причините за донесувањето на таквото мислење. Ова со изјавата, например, на Стефанова дека нема потреба да се затворат предметите, да лежат затвор. Во врска со изјавата на Стефанова, која што кажува дека еден период добиле наредба да поднесат извештај за затварање на предметите и да пресметаат колкава е оштетата што треба да ја платат. Значи, само пари да платат да не лежат затвор. За тој период, за тоа, дали се сеќавате, дали сте разговарале на таа тема? И кое е вашето мислење? Можно ли е такво договарање, нека платат пари и дека лежат помалку затвори и воопшто да не лежат? Не ви го слушнам прашањето, меѓутоа можам да потврдам дека имаше состанок на кој, меѓу другото, се разговараше и на тема за овие предмети, но детали не би изнесувала во моментов. За Врховниот суд, излеговте со сообщение, рековте дека е, самото тоа потврдува дека вие сте се жалеле, меѓутоа Врховниот суд после тоа имаш изјава од Вангеловски, каже дека зошто не сте поднеле представка на одлуката на Врховниот суд. Макар што Телма после направи анализа дека воопшто не ги земал во предвид, затоа што не бе признала после завршувањето на рокот на 30-ти како орган кој што може да учествува во таков процес Врховниот суд и Вангеловски. Да. Од самото решение на Врховниот суд, мислам, 3 ДКП-а кои се јавно објавени, очигледно е дека Врховниот суд не го взел во предвид нашето мислење во однос на, нели, да се одбијат жалбите и да останат осомничените во куќен притвор и, нели, пред нас постоеше началното правно мислење кое е задолжително. Заради тоа не поднесовте представка? Заради тоа однапред знаевте дека џабе ќе поднесувате? Тоа ли е одговор? Не можам да одговорам на тоа прашање, бидејќи не сум била вклучена во тој дел. Во снимките ги слушавте сега, ве вознемирија, нови работи ви носат, ве збунуваат, еве сега има во овие последни снимки дека
Лиле Стефанова ни е под контрола, меѓу другото. Значи, јас, како, впрочем, и сите останати обвинители и вработени во специалното обвинителство, па и целата јавност, ги слушаме овие снимки изминати веденови, вклучително и утро во тие што беа објавени. Навистина сме вознемирени и шокирани од тоа што е изнесено во нив. По делот на кој ме прашувате, јас само ќе ви кажам дека не можам да ја коментирам содржината на сите објавени снимки, но тоа што утро во го слушнав, делот дека обвинителката е под контрола, не можам да кажам што била поентата на специјалната обвинителка кога го употребила тој израз. Меѓутоа, самата поставеност на во специјалното јавно обвинителство е такво, согласно закон, да нито една одлука не може да излезе од тоа обвинителство без согласност на специјалниот обвинител. И практично, ние по закон сме помошници на специјалниот јавен обвинител, но одлуките се негови, всушност нејзини. Вие сте имали ли вакви притисоци? Рековме, очекувате ли може би дека во некои од снимките што ќе бидат објавени, ако бидат објавени, ќе ги има и вашето име? По предметите кои што сте постапувале, дали доаѓал некој да лобира, еве како што беше споменат бизнисменот Чифлиганец? Не сум имала такви. Во вашите предмети дали имало и не знам, притисоци зборува? Дали имал притисоци? Значи, вие сте немале никакви притисоци? Не. Кој е вашиот коментар или кој е вашиот став? Што треба да се случи, како треба да заврши целата оваа работа? Затоа што, еве, поминува рокот, ако оставка дефинитивно си даде Јанева, законот ви ги врзува раците, вие не можете и на судење да одите. Па, токму поради тоа, мислам дека е многу значајно да во овај следен период се обрне внимание на прашањето за носењето на законот за јавно обвинителство, со кое се решава иднината на специјалното јавно обвинителство, а кое прашање овие денови како да се тргна надвор од фокусот на вниманието. Носењето на овој закон е значајно, бидејќи покри што ќе ја решите иднината на специјалното јавно обвинителство како институција, ќе ги откочите сите тие предмети кои ние ги работиме, а кои навистина се значени предмети и кои произлегува од совршината на незаконски прислушкуваните материјали. Имаме сериозни истраги, имаме предистраги кои се работат, имаме случаи материјали кои ни се договорени за кои сме одговорни. И затоа мислам дека во следниот период две прашања се исклучиво значени, а тоа е прво секако носењето на законот. Се надевам дека оваа ситуација ќе само ќе го забрза носењето на законот, бидејќи нели времето врви. Ние како обвинители во овој период имаме овластување да ги застапуваме и по закон имаме овластување да ги застапуваме предметите и да преземеме одредени активности, но сепак нели носењето на законот ќе дозволи да истрагите кои ги имаме во тек и сите предистражни постапки продолжат понатаму. А од друга страна, мислам тоа ги го повторивме неколку пати, значено е да истрагата во предметот за рекет даде одговор на сите овие прашања кои ние ги имаме, дека таа ќе биде брза, ефикасна и неселективна и да СЈО како институција продолжи понатаму со активностите за кои што нели е надлежно. Бидејќи доколку дојде до евентуален застој во работата на СЈО, сметам дека корис можат да имат само одредени осумничени, но тоа не може да биде во корис ниту на државата, ниту пак на владењето на правото. Граѓаните со право се прашуваат, постои опасност од застарување на овие постапки, на дела кривични? Најголемиот дел од предметите кои што ги водиме се за сериозен криминал и мислам дека таква опасност во најголемиот дел, ќе кажам, од предметите не постои, меѓутоа, нели, секое од одлекување на постапката влијае негативно на крајниот исход. Тука мислите и на империја, така? Вклучително на империја и на сите останати истраги, но да не ги заборавиме и судечките предмети кои што се многу значени, кои не се завршени, тука би ги спомнала Таргет Тврдина, предметот за прислушувањето, не би како вклучен предмет, Титаник за изворните нерегуларности, еве да го кажам ТНТ за уривањето на космос, го имаме предметот Монструм, но и сите останати кои, предмети кои во моментов не ги спомнав, се подеднакво важни за, нели, за остварување и за одговарање на задачата која е пред специјалното јавно обвинителство. Народ имаше голема верба во вас,
бевте со најголема доверба невидена во 30-те години. Сега, како се случува са? Ке речете некој на мести, меѓутоа, сигурно треба малку самокритика и вие да употребите и да се преиспитате, затоа што може би и кај вас тие меѓусебни односи не биле баш на најдобро ниво, па истекувале информации, па... Значи, не можеме да шпекулираме со такви информации кои ги има во јавността. Тимот на специалното јавно обвинителство е во постојана комуникација, ние сме обвинители, разговараме за прашањата кои што се поставуваат пред нас и тоа што не секогаш сме имали исто мислење, не значи дека имало нарушени односи. Па нели, што би значило кога сите ние би размислувале на одредени теми на ист начин? Меѓутоа, многу е важно да се спорат законските можности да продолжиме да функционираме во иднина. Падот на довербата за која вие зборувате, мислам дека во најголем дел се должи на закоченоста на нашето постапување во изминатиот период, кој произлезе после началното правно мислење на Врховниот суд. И уште две прашања кратки. Што мислите за предлозите на опозицијата, сите ваши предмети да бидат прераспоредени на други обвинители? Не можам да ги коментирам предлозите на политичките партии, меѓутоа сметам дека тоа не е, еве ќе кажам само кратко, дека тоа не е најцелисходно решение. Дали вие ќе се кандидирате пак, зависи значи законот како ќе биде, да влезете во тоа обвинителство? Тоа не е прашање за кое што размислувам во моментов, бидејќи нели не знаеме какви ќе бидат законските решенија. Доколку ни биде дадена законска можност, ние како тим би сакале да продолжиме да работиме во тоа обвинителство, нели, и да ги завршиме започнатите постапки. И за крај само, не два пати веќе, неколку пати се споменува 10 нови целосно завршени истраги. Дали вие знаете нешто, сигурно знаете нешто за повек, дали сте вклучени во тоа, од кој што ќе се исплашат не само бивши функционери, големи фаци, јавни, моќни во државата, туку и сегашни актуелни политичари и функционери? Истрагите кои ги води специалното обвинителство се веќе јавно објавени, зборувам за истрагите. Нели, ние секогаш не биле транспарентни и сме сообщувале кои предмети ги отвараме во фаза на истрага, но за предистрагите не можам да ви дадам одговор. Значи, овие 10 се во предистрага уште, така? Не можам да одговорам на тоа прашање. А тоа неколку пати вашата шефица го каже, Јанева? Значи, за предистрагите знаете дека по закон се тајни и не можам да ги коментирам. Можете на пресконференција да излезете тоа, да го промовирате, да го објавите се, или постои опасност така да пропадна? Значи, како што правевте порано? За слите следни насоки на нашето дејствување, ќе информираме во следниот период. Очекувам специјалната обвинителка да се појави на работа по завршувањето на нејзиниот годишен одмор и да се договориме што е следно за идниот период. За крај, значи, да ви веруваме, СЈО ќе си остане СЈО, ќе се бори против криминалот, или сте разнишени и ви збунете и не знаете што ќе се случи? Ние во секој случај сме институција и доколку ни биде дадена законска можност, ние предложуваме таму каде што застанавме, со тоа што да не заборавиме дека законот за специјално јавно обвинителство важи уште една година. Тоа е интересен момент. И очекувам дека во тој период веќе ќе биде донесено ново законско решение со кое што нели ќе се реши иднината на ова обвинителство. Тука има различни толкувања, го читав и Давидовек и Каледжиев, различни толкувањата, други велат вие додека не завршат може уште 20 години да траат тие процеси, треба да ги работите, така? Значи, толкувањата на теоријата се едно, законот е тоа што го имаме во моментот, но сепак ќе кажам, очекуваме брзо законско решение со кое што ќе бидат отстранети сите овие недоумици и ќе бидат овозможени, значи, сите предпоставки за наше понатамошно функционирање. Јас ви благодарам за разговорот и имате ли нешто за крај? Апел, да, ви веруваме, до јавноста нешто да патите. Значи, јас навистина само сакам да упатам порака дека специјалното јавно обвинителство е институција која продолжува да функционира и се надевам дека во идниот период ќе го продолжиме патот на кој што почнавме, нели се движиме цело време. Благодарам, Елизабета Јосифовска, специјално јавно обвинителство, беше наш гостин телефонски во емисијата Стадион. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе.
mms.mk.